Почитувани, овој викенд сме во општина Чашка, една од најубавите и најголемите општини во Република Македонија и тука, за разлика од претходните општини каде што одевме, населението е мултиетничко, односно мешано од повеќе етникуми. Моментално се наоѓаме во селото Мелница, каде што е населено со македонски муслимани. Вчера бевме во Долно и Горно Јаболчиште, каде што живеат албанци, бевме во Лисиче, каде што живеат македонци и после ова село продолжуваме во останати села каде што има само македонци. Меѓутоа, оно што приметуваме е дека сите мајки и македонски, и мајките на македонските муслимани, и мајките на албанците исто плачат по своите деца. За жал, од ова село многу повеќе млади дечиња се раѓаат во Швајцарија отколку во Македонија. И ова е една општина која што има огромен проблем со иселувањето. Дополнително, оние што остануваат тука се занимаваат и случаја со земеделие и тоа дополнително им го отежнува животот. Меѓутоа има надеж, ние сме тука за да им кажеме дека може поинаку, дека може подобро и тука сме за да им ветиме, за да продолжат заедно, да продолжиме да се бориме со нив. Благодарам.